ritme, znaš kakvi Mercedesi, oni onije šičkine, su ispraveni faroj, oni je starine, takvi. Lele, dizel, šo tropa, traka, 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 traka. Šo upo, majke, šo upo, pravile partizan te mamo. Traktori nemaš i IMT da ima? Da, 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 su Mercedesi ki se oreše po njivinu. Šo brajne, da, da. A na širok sokak u Bitola sada je BMW, a će bea parkirani motorišćana. Da, da. Pa saka bitolčani da vozat motori, da. Sam privetel. Čudna ravota. I to BMW-a, od onije starine. Od 2000 kubika. Ne ovije modernije što se tije. Tije se mnogo gej taka. Mnogo plastika, ova, ona, ne znam. Ova. Ne razbiram. Da vidimo se ovdje gaj šansa. I doća knize čije ovdje. Ne, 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 nema šansa za penal. Ne, nema. Ajde, ajde. I sudija mu vika, ne me zezaj. A Schneider vika, da ti ja sošijam doma, brati četka. A vika, da te štancam, da te peglam. A ribina koska, da ti šijam. A vidi ovo, ama go fati za prednica, a? Op. Da. Očigledno deka Schneider ne, prirodata ne si poigrala sa nego, inače kje si kao što su vas ovo, si poigra. Kao što tebe što si poigra. Da. I su direktor od moj. So nego pa, to je mutant, ostaj se. To je, gledajte go film od X-Men trojka, sve kje li stane jasno. Rastane u Černobil. Mu frlale topka na igre si tamo. I posle, bez trska riba faćao. Kako be? Eh, kako se, ja li da vi kažem kako? 86. minuta, dragi moji prijatelji i prijateljki, i da vidimo, da li Germanci teki uspeja da go začuvaju to ovo vodstvo? Napnato staje golema zato što Lelek ima gorenje po kladilnici ako vide 3-3. Lele, majko, šo će, bra? Mnogo mi je žal, no se nadevam da za vtorata utakmica ki uspijeme da napravime kontakt so Vilhil, ili barem da gi čujeme, da gi snimeme, pa da gi emituvame, kako i da je nešto da napravime, za da gi slušneme Vilhil, kakvi se koeficijentite, kako... Da, i u momentu koji je najviše kotiran, najdobro kotiran. Odlično bi bilo da znajeme. Pa najverojatno najnizo koeficijent ima Brazil, najvisok tamo... More i Brazil ne se zafrla? Trinidad i Tobago. Ti ja se favoriti naši za ti ekipe. Ako vikam najnizog koeficijent, to znači nema li šanse da ga može da izguba. Najviše šanse da ga će pobjeći. Za ti ja navijame, za Trinidad i Tobago. Za Trinidad i Tobago. To je, za jedno euro dobio je 100. Bravo. To je dobra ravota. Ja ga podržujem. Fond će otvorime za njih. Kuži graći. Koji zna u kakva oprema će iskući. Nešto ne mi je nasmejan ovo. Pozajmeno od doma. Angličanov od Chelsea nešto ne mi je nasmejan. Da vidimo se u broj 7. Ovdje kad se mesti i se mresti. Schweinsteiger. Schwarzenegger. Schwarzenegger. Ništa, od toliko pimplanja da nafrli i ovdje ka posredi. I gol! Kakov gol! Kakov gol! Ne, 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 iskačam! Iskačam, gol se oblekujem, gotovo! Gotovo! Ne možem! Ne možem! Ova ne se trpi! Ova ne se trpi! Vakov gol nesam vidal. Frings, bravo, dete, kakov gol. Piši gi dva, ja častam. Piši dva, gotovo. Ne me, da jedna Coca-Cola, ne pravam uave. Batali me, gasi, zatvore me, a me pušti narodna muzika me. A me nema interes, ma klasika pušti, posmrte mar. Nema prenosi više, ne ravotam me, si odam doma. Posle ova, gotovo, krajna programata. Luge moj, pa ne znam, ajde vi iskomentirajte gotovo, ajde vi iskomentirajte, ja stvarno nemam zborovi za ovaj posljedan gol na Frings. 3-290-355, ajde, završi nad prevarod, 4-2 za Germanija, može i da bude 4-3, ama što da pravime, to je to, dragi moji prijatelji, pa nema više, mislim, nema smisla, posle Vakov gol, stvarno ne znam što da ti kažem. Pozdrav Janko od Net Cafe, Hell u TC Stara Rampa. Francija šampioni, prati majčki. Bukvalen prevod na Schweinsteiger je kačuvač na svinji. Garang utepale od zafrkavanja u školu. Pa dobro im što i Johan nešao to, znači na makedonski, staromakedonski, znači ono što na sve što ima takvo se kačuva. Pa ništa, se kačuvali i na ovci, i na kozi, i na magarinja se kačuvali. A sakali i konji da java. Janko Careš, što bi rekao doktor Arslanaj, ma zdravo, ma zdravo.
браво! Ма гудбай! Глушател. Глушател, ало, добро вечер. Здраво, здраво. Имаш ли коментар, кажи ми за овој гол, драг Кирил Петра. Ковски, абе, ова не е нормално, бе. Ова човече не се брали, бе. Ова е страшно, ја ваков гол не памтам последни ме неком... Ја видим зади 20 години, оваков гол, и тоа баш кај светско првенство. 30 и кусур метара. 30 и кусур метара, човече, страшно. Ова не беше нормално. Не беше нормално, стварно, мислам... Овие треба зона да лупаат на пола игралиште, да ни им даат да шутаме. Ко на време... зона на пола игралиште, добра. Добра ти е тактикава, се прифаќа. Добра ти е тактикава. Е, после такмица, за да ви давам, да имате и тетон малце. Како? Да имате меѓународен тон, сакаш, од утакмиците, па ќе ви кажам, после такмица ќе се... Ајде, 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 уживај, младичо. Фику се овде, бе. Фала ти за јавувањето, се е во ред. Ајде. Ајде, чао. Поздрав, чао, чао. Јас типувам дека германците сепак ќе водат два поени, па јас сум Ана, па можеш и мене една да ми даеш кинески број точно за мене. Ана, само ако е 120-ка горни дел, таман Јован ќе премери. Се шегувам, нема проблем, ќе добиеш и ти мајичка. Ало, здраво, здраво! Здраво, Јанко, ли овој фринг се стварно ненормален, ало да му е. Молим те, твој коментар. Ја мада за Костарика вест, али нема врска. Да ти кажам, едно кафо ли ке другар ми дома да дојеш 20 денара ракија, имам многу добра. Штичка! Да не е празнованица никој? Не, степена, не, бела е, не знаеш. Дојди ке пробаш ке другар ми дома кафо лево, запиши таму режија. Не. Готово, готово. Нема везе, те чекам тука. Како? Те чекам, викам тука да дојеш. Фала, младичо, секој е добро, се најдобро, фала за поканата. И уште една измена, и во германската, и во репрезентацијата на Костарика со број 11, ќе излезе Гомеша, на негово место треба да влезе. Мислам дека, знаеш што, нема што да се срамат Костарика. Азо Фейфа на негово место ќе влезе. Костарика нема што да се срами. После ваков резултат, вака добиен, не е ова резултат на нивно незнаење или лоша игра, имаат фантастична, има одлична игра, има одличен нападјач, Ванчоп, Пауло Ванчоп, кој, мислам, секоја репрезентација, мене ми е сеја јасно заради кого и они се на светското првенство. Дефинитивно Ванчоп бил кој што ги предводел. Уште 3 минути, дополнително време, не знам зошто толку многу, нешто се пренемагаат овие помошниот судија и главниот судија на надпреворот, и да видиме сега дали ќе идат на 5-2, да видиме германците овде кај на френа топка, дали отцвртување ќе успе и не успеа, а му побегна топката. Видели за колку, за малце, за пицино влакно, толку требаше таму да ќе го фатеќе и ќе го четеќе, Леле, каква ситуација, овако у ракомет, овде да беше Индира Кастратович тука, одма отцвртување, чак, чак, ба, со се шесторица у гол ке влезе. Ајде, терај овци дете, да видиме и ништо далеко и високо над голот шутираше Фридрих, и тука е, мислам дека и тука се завршено, сега ќе се распимплаат малце. У, какво, гледе, ех, ја утна тука, ех, цел футбол пробаши, Зихе. Исток беше. Почнувам лингвиџот да го губам, бе, човек, бе. Почнувам лингвиџот да го губам од цело ово што се случува на терен. На вистина. А овде ка слободен удар, за кого? За Коста Рика. Зошто? Зато што влечеше за дрес. Го пипна за слабина. Да, го пипна за слабина. Боле за слабина, него за препона. Тоа ја така директорот си го галам. По препони. Да видиме сега. Имаме некого на линија? Оди, бе. Ајде одма. Одма, Джованоти. Дај да го чујам пациентот. Ало? Ало, повели у програма си. Добро вечер, Јанко, овде Мирче. Повели, Мирче. Мислам, заслужив мајчка, првти сејв го точна прогноза дадав. Така ли? Да. Стигна ли мајчките, ги качи ли овде горе? Да го викнам одма да дојде. Ајде, ама запиши име. Мирче. Кажи. Ајде утре да поминеш, важи? Важи, ово е. Имаш мајчка. Договорено? Кај точно треба да поминам? Кај точно се дојде?
City Radio, знаеш каде? Под Прилив. Епа у City дойде. Ваш. Договорено. Кое време да помену? Па утре негде ка помени помеѓу прва и втора утакмица, може? Ваш. Негде околу 5 саат најубаво би ти било. Ваш. Тука сме сите собрани, па повелете. Ваш. Крај на надпреварот, драги мои пријатели и пријателки. Крај на надпреварот, Германија победи Коста Рика со 4-2. Размена на дресовите, германците и молесна снесоа јајце. Родија, како после 7 дневен запек сега и молесна. Камо да ја видам, млајчо, многу шмекерска? А? Леле, фор... И лудило. За кого бе? За мене? Форца Милан? Браво бе, млајчо. Ако бе, нека е. Само да е весело и за фудбал да е. Браво, драги мои пријатели и пријателки. Сега ќе направиме една мала пауза да го заштитиме малку и ларингот, да ги исплакнеме гласните жици и за едно 15-20 минути повторно во живо од студиото на Club FM 103.4. Знаеш што ми дојде да кажам? Од студиото на Skynet. Кока-кола ви представува забавно спортско попладне. Имаш слика, гаси тон. Програма посветена на светското првенство во фудбал, Германија 2006. Од 9 јуни до 9 јули, единствено на Club FM 103.4 со Јанко и пријателите. Промовирано од Германос. Мисија финале.